Варадин, кај што ќе поминеме еден ден со една од легендите на македонскиот алпинизам Илина Арсова. Кога имам тука работа, убаво ми е денот да ми почне со пливање. После тоа, кога се испливам ја 2 километри, што сакам нека се дешава во текот на денот, јас сум спремна сите предизвици да ги прифатам. Пливаче! Леле! Ке се најдам сама усред езеро и тоа плавото од длабокото ми дава некој чувство на слобода, слично како кога сум усред некој глечер. И ние сакаме... Тоа се обратно слика. Којудата сака да имитира кој стапал. Ова не е грешка. Тука има прсти. Што ми паѓа телото налак. Па буткаш, тоа го правиш. Значи цело време ова. Го ангажираш, да, цел кор ти е. Леле, човече. Јао. Не дека... Не, значи секако имав респект милион, ама ова е сега невозможно. Ова е невозможно, джабе. Добре, сега има, значи може да почнеш на полесни. Што полесни, не можам на рамново да се држам. Чека се вратиме тука. Добре, мали чекорчиња, горе, доле мали чекорчиња. Ако не следниот пат, монтираме уште една табла тука и не е спремна. Ако сте вешти... Значи прво веќе ме боли ова. Веќе ме болат. А под лакти се Не.
Илина Арсова, здраво. Здраво. Еве сме во еден од твоите домови Па може така да се каже. и на камера Физички. се надевам се доловувам, ја можам да кажам лично таа автентичност што пробуваш да ја доловиш, зрачи. Значи тој еко допир со природата, ама сепак и да се грижиме и така некако тивко. Не знам, зборот што ми доаѓа е автентично и се приметува. Некако и тебе те има. И во просторот, и има Фала многу ти. деталчиња Добре ни дојде во Икархат. и кархат, така. Да, ова е па беше доста време, едно 9 години беше мојот едини дом уствари. Па и тешко да се каже тоа со оглед на тоа дека сум номад и дека така, буквално затоа цел викам, свет си го гледам како мој дом, многу ама домови. едно добро време поминав овде. Бейскемп ти било. Ми беше една добра Да. станица, да, и овдека на некој начин се случија многу убави работи од областа на туризмот и сакајќи да ги спојам моите три основни работи и пасии, уметноста, спортот и активизмот, најдов форма преку еден повторно автентичен, може да се каже, модел на едукативен туризам, да го правам тоа токму овде, во местото што го сакам. Клиентелата беа млади, се трудев да го користам спортот како алатка да ги мотивирам и поттикнам младите кон здрав начин на живот, но притоа и да ги едуцирам на вредностите кои што ги ноди оваа наша специфична природа овдека. Да. Битно е да се знае, битно е за твоите слушатели да знаат дека Охрид е едно од 40 само ги има места на светот со двоен статус на УНЕСКО, светско наследство за УНЕСКО и заради културното и заради природното наследство. Така Многу луѓе мислиш тоа двојно. не го знаат тоа. Има само 40 места на светот, значи кои што се заштитени и заради И природа, своето и природно култура. и културно наследство. Така што овдека се случува многу убави програми, при тоа исто така се залагав доста за активизмот, нели за го зачуваме тоа наше езеро. Да се припазат мерките кои што ни беа како препораки дадени од УНЕСКО. И исто така еден друг тип на активизам, тоа беше родовата еднаквост во спортот особено. Аха. И многу од тие програми кои што ги дизајнирав беа специјално дизајнирани токму за девојки кои што гледаа во мене некаква инспирација, сакаат да се приклучат кон активностите што јас ги правам и јас сето тоа го направив подостапно и отворено за сите. Од тука ни се роди женската качувачка школа. Имавме, па еве, секоја година по 2 до 3 ивенти на кои што учествувале 20 до 30 учесници на директни програми, значи на in-person програми. Баш тука. При тоа имавме социјални медиуми, видеа, мотивирачки видеа со кои што гледавме тој импакт да може да се распространи многу пошироко и да допре до оние дечиња, до оние девојки, до оние жени кои што не успеале да дојдат, но на некој начин да ги поттикнеме, да ги мотивираме, макар и да тоа било виртуелно преку некоја виртуелна настава, затоа што нели такви ни беа последниве 2 години. Да пробаш бар енергијата да ја пренесеш. Ни беа пренесеш. такви, да. Еден од последните проекти, се јас вака ако почнам да зборам, ти нема да ти оставам ни прашање да не поставиш. Ти реков ја нема тука структура. Ама едно од последните проекти е и филмчето This is her story, или ова е незината приказна. И да, и видов таа за имаше тоа нешто. доста добар одзив и доста добри реакции од публиката. Бидејќи навистина излега кратки, симпатични, мотивирачки филмови кои ја раскажуваат приказната на за сега имаме 4 девојки од Балканот кои ги кршат стереотипите, очекувањата на своите општества и буквално ја испишуваат историјата на спортот во своите заедници. И со тие кратки филмчиња, значи не само што излеговме на преку 20 интернационални светски филмски фестивали, но добивме и 5 меѓународни награди. Машала. И сето тоа е некако, значи, се шири мрежата, да, и тоа влијание кое што сакаме, таа мотивација која што сакаме да допре до што повеќе луѓе, гледаме дека, нели,
нешто можеме да направиме теренски, лично, во директен контакт со учесниците, а нешто може да биде и преку социјални медиуми или преку точно еве и како твојот подкаст. Значи убава мултимедијална платформа која што може да има поголем опсег. Се осеќа. Еве, јас и ти не се знаеме, денес се запознавме. И јас сум исто многу благодарен што не прими тука. И се, еве, од што се вика не толку упатен, не толку запознаен со сите овие работи, се осеќа. И било кој човек, мислам, обкружувањето само, Се што стварно се е прави со многу љубов и се што се прави со љубов и со искрена мисла, веројатно на крајот ќе даде добар резултат. Јас се шегувам, велам, макар и чистач да сум на улица, јас ке се потрудам мојата работа најдобро да ја завршам и да бидам чистачот на месецот и чистачот на годината. Значи сакам тоа што го правам да го правам со љубов и со искрена помисла. Без разлика што и да е тоа. Значи во мојата кариера сум работела од директор и основач и управител на фирма до волонтер и помошник во хостели по светов и така натаму, до сликар, до чирак, на 20 и нешто години отидов во Швајцарија, учев занат, бев чирак, значи плочки лепев, гипс картони, лампери, оние подлоги, ламинати. Сето тоа е, значи, секое учење, секоја нова вештина што ќе научиме, секој нов занат што ќе го научиме, тоа е благодат. Значи, тоа е богатството на еден човек. Тоа е јазик. исполнување. Секоја нова информација што човек може да ја научи, буквално учењето е благодат на нешто ново. И затоа на сите секој пат сакам да им кажам, секој ден нешто ново потрудете се да научите. Без разлика дали тоа ќе биде од професорот на училиште или ќе биде од некој случаен минувач на улица што ќе ви истресе некоја онака јака поговорка или нешто. Многу интересно што отиде одма таму во тоа учењето, во спознавањето. Еве скоро година дена помина како го снимам подкастот. Мојот иницијален мотив беше, јас сум цел живот спортист и имам голем интерес за перформанс. Ама, како поминуваат времињата, се поопшта и по генерална дефиниција ми добива поимот перформанс, дека не е само некој да скокне, да истрча или да постигне, и сам некако си дов до таа дефиниција. Не е дефиниција, последната дефиниција за перформанс ми е процесот на себе спознавање. Точно. И тоа може да се случува во многу димензии од животот. Може да биде физичко спознавање, може да биде умствено, може да биде духовно. И многу сакам да направам дистинкција дека не е што ќе спознаеш на крајта перформансот. Процесот е перформансот. Некогаш тоа спознавање трае еден ден, некогаш трае цел живот. Да. И гледаш, одма во муабетот ти отиде таму. Одма осети дека е тоа што го исполнува човекот, како да е, знаеш, ако те прашам што е поентата на животот, многу блиску одговорот ќе циркулира околу тие поенти. Да, навистина, затоа што сето тоа резултира со една исполнетост, а преку таа исполнетост доаѓаме до моменти на среќа. Јас сакав да ти заблагодарам за подкастот, кога ме побара за подкастот и ми пушти неколку епизодчиња да ги погледнам. Јас точно го погледнав подкастот, епизодата со Атеги и со Бојан Диков. И мислам дека од тогаш си го најдов правиот тренинг, тој што ми одговара за мене. За сите твои вештини. Јас сум пробала секакви тренинзи, имам проблематични колена и кога го слушав, еве сега ќе го поздравиме официјално. Буки, стварно, значи крцкави колена како прво, кога ќе ги слушнеш,
те фаќа страв. Да, нешто има. Сваќаш дека не си сам, дека има други луѓе како тебе, па дека за таквите колена има посебен тренинг и така натаму и треба да се зајакне. Сето тоа беше благодарение на подкастот, од каде што научив дека во Македонија има таква програма. И тоа ми беше супер, да. Супер за Бојан Диков. Јас многу малку удел осеќам во ова. И он ми кажа, па добро са, малку удел, ама тие контактите, тие главните са. Како spider web, знаеш како што се шири. Да. И он вика, па многу ми е мило што подкастот стигна и до тебе. Ние сме тука кај тебе во месец јули. И тоа е доста непосредно пред ти да одиш во Америка. За ова не се договоривме дали ќе го збориме ексклузивно или не, ама веќе кога почна, нека биде. Ке мора порано или показно ќе мора да се опростам со јавноста, со пријателите, со фановите. Ова на есен ќе искача. Добро. Материјалов. Не мора да го сечеме, нека оди вака спонтано. Спонтано иде. Јас сакам да кажам за убава работа одиш. Да. Јас дури кога те слушав, ја пројавив интерес, леле дај што е, како да се уклучи што повеќе луѓе во тоа и за тоа. И се што ќе научам сум спремна да споделувам. Јас за тоа постојам, јас сакам да споделам. Значи се што правам јас споделувам, дневниците си ги споделувам, душата си споделувам, уметноста, значи ако не направам изложба, ако не ја видат луѓе, ако не добијам критика, повратна информација, како да не сум создавала, значи мене ми треба тој фидбек. А јас па обожавам да ги слушам и може ќе искористам нешто за мене, нешто ќе ми направи асоциација и не знам, и мене ми е големо богатство духовно да дознавам такви автентични, убави проекти, луѓе посветени, таа пасија, тоа ретко се среќава. Животот е поубав кога го има се повеќе. Ексклузивно. Така да колку можеш, подвлечи ги овие редови. Колку можеш. Значи добив една навистина престижна позиција на Универзитетот во Тенеси во Ноксвил. Јас некако немав ни време доволно да се израдувам за сето тоа, што премногу имав работи и случувања овој период, но сега сваќам дека стварно има голем повод за радост и да си го, не знам, да си го прославам својот успех, затоа што на универзитетов имаше само едно такво место на стипендија, каде што му даваат на кандидатот да предава и да учи докторски. И тоа едно место од кандидати од цел свет сум го добила јас, замисли. Значи ова тебе те поканија или ти аплицираше некојаш одамна? Не, аз ја аплицирав, си аплицирав, јас одамна го имав наред ставено докторски, дека сакам да правам еден момент, но никако не му беше дојдено редот, знаеш, прво ми беа севан самец, прво сакав практично да се надградам сето тоа, па некако почнав во пракса, нели, со таа outdoor едукација што ја правев овдека, и во еден момент, значи, осетив таа потреба дека штом ги завршив 7 врвови, всушност ја добив таа огромна потреба од некој нов голем предизвик, сериозен предизвик. И сега тој сериозен предизвик можеше да бидат нови врвови, кои што несомнено ќе можам да ги искачам, но многу ме замара во процесот тоа постојано одбивање од кај нас, од федерацијата. И последнава година повторно бев одбиена од мојата матична федерација на покана на агенцијата на Млади спорт, која што сака да го поддржи мојот проект, знае за што се спремам, мојата матична федерација ме одбива да ме поддржи и малце ми е смачено од тие работи со години. Јас знам дека тие планини порано или подоцна ќе ги искачам. Дали со сопствени средства, дали со спонзори, значи јас тие планини ќе ги искачам. Но ми требаше посериозен предизвик и ова беше тоа. И јас бев во комуникација со неколку универзитети. Да. А извини, идејата за докторската дисертација ти е една иста, што си ја имаш некое време? Се смени некое време, се смени неколку пати. Зашто е по-конкретно? Беше, додека повеќе бев навлезена во водите на туризмот, в 2017 година, имав еден состанок во Шпанија со еден потенцијален професор и таму сакав да докторирам на тема туризмот во високо заштитени подрачја, како што е Охрид.
Да, тоа беше Ова ќе ти првичното. било и како use Тоа ми беше case. првичното, да. Но како повеќе навлегував па во спортска мотивација, во развојот на спортот, во спортска психологија до некаде и во она што значи спортска дипломатија, родова еднаквост, зајакнување на жени преку спорт, користење на спортот како алатка за создавање мир, за не знам потекнување на сближување, на доверба меѓу луѓето. А сито тоа ме одведе во друга насока последниве неколку години интензивно да работам токму во тоа спортот во општеството. Спортот во општеството. Да, така што дефинитивно, значи финалната одлука врз основа на која што и ме прифатија, ме примија на универзитетот во Тенеси, беше токму тоа. Повторно, значи ќе се занимавам со планинарските спортови, со жените кои што се застапени, бидејќи ги има многу малку. До 2016 година статистиките велат дека само 10% од вкупните искачувачи на Монт Еверест се жени. Дури тоа како многу звучи. Зашто многу? Не, од колку малку се дознава. Па добро, да, ама мислам еве во гимнастички спортови, во некои други спортови релативно се еднакви застапеноста на родовите. Додека пак во планинарските спортови тоа е драстично онака не еднакво. И исто за искачувањето на 7 врвови, нели мојата финална мисија што ја завршив во 2019 година со искачување на највисоките врвови на сите 7 континенти. Па дури и таму мислам дека само 10% беа жени. Сега мене ме интересира зошто, но исто така ме интересира и зошто спортот. Мене првото прашање ми беше зошто мислиш дека е па ете, може би затоа што имаме премногу работи дома, нели домакински, па ете нешто има поврзано и со психологијата, со стравовите, има нешто поврзано со очекувањата од општеството, има поврзано со комфорт зоната. Не многу луѓе се навикнати дека ќе треба да спијат во шатор 50 дена на мраз. Значи на мраз. Ти мислиш дека многу поголем број жени и девојки сепак длабоко во себе ја имаат таа желба и тој порив за такви искуства, планински, експедицијски, но заради факторите што ги наброја им се малце потиснати? Финансиските предизвици се исто така поголеми кај жените. Од некои си статистики имам читано дека многу помалку спонзори, например, добиле женски атлети отколку што добиле машки. Многу помалку во медијата, во маркетинг, во медија, застапеност на планинарските спортови, до скоро беа многу повеќе застапени мажите. Жените како спортистки најчесто се прикажуваат како секс символ, како не знам символ на некоја као фитнес, спортистките го покажуваат своето тело како нели како една перфектна форма на тело и на женственост до некаде што сега пак излегува нели од тие стереотипи на женственост, но јас сваќам дека тоа не е само наметнато од машкиот свет, дека жените треба да бидат представени на како секс символи. Така. Било и да се они спортистки, да треба да се фотографираат и да одат на некаков фотошутинг од спортска основа, тие и самите. Значи има и самите го прават тоа, да. Значи ние не треба да ги едуцираме мажите дека за правата на жените, туку треба буквално и жените да ги едуцираме дека нема потреба за никого да го прават тоа. Ти ако си инфлуенсер и ако имаш јак глас на Инстаграм или на некој социјален медиум, јас би ги повикала најискрено да го искористат тоа како платформа за да пренесат некоја убава порака, позитивна порака, дали за заштита на природата, дали воопшто за некој поздрав живот, за нешто што ќе ги потикнува нели вистинските вредности малку подзаборавени, особено кај младите, наместо за секој пост да биде платен и да биде тоа ботоксче или филикче или не знам што. Значи нема потреба, особено кога се тоа мајки со деца. И ја стварно мене тоа не ми невкусно ми, не ми личи убаво. Нема потреба, тие се преубави, значи тоа е момент кој што докажува некаква несигурност.
Зашто го правиш ти тоа? Да, Затоа тоа што ти не си дефинитивно, сигурен да. во своето тело, во својот лик, убави се, преубави се, сите сме убави. Треба само да го сватиме тоа, А да се спортот? чувствуваме комотно во нашата кожа, во нашето тело, со сите наши доблести и мани. И тогаш ќе сватиме дека не ни треба така. Да, да. Так- И спортот таква е една од алатките. А спортот е една од алатките не само за нели здраво тело, здрав дух, него апсолутно, значи депресии Да, лечиш, да. пандемии, здраво ве се пребродуваш. У најголемата, не знам, у најтешките моменти, мене барам лично, ќе земам, ќе се истрчам на водно, ќе се препотам, ќе се исплачам ако треба, ама се враќаш дома нов Се рекалибрира. и да, хемијата. убаво и тагата и Да, да. убави се сите тие работи да ги насочиш, да ги канализираш, лекарство, нешто ќе излезе. Креативноста со спортот се многу добри заедно и што сега да ти кажам дека да и на тој начин ние дозволуваме и на тагата и на нели имаме нагорнини и надолнини, одиме по тој пат. Да. Ама достоинствено одиме по тој Да. пат. Тој е многу битен, затоа што еве јас кога сум се искачала на Монт Еверест, нели сум одела скоро 50 дена да стигнам до врвот. Так. Секој И ден, после- секој И ден, тоа е пола. секој ден, пуно работно време, одиш нагоре надолу. И што правиш кога ќе стигнеш горе? Што правиш кога ќе стигнеш горе? Не знам. Ако успееш некој селфи овона, батерии, тоа рикнато све, колку време може да седиш докрај? 5, 10, 15 минути. И после што? По истиот пат треба да се спуштиш Назад. надоле, значи сигурно, фокусирано и достоинствено, исто како што си се искачал. И буквално и метафорички Точно. има и затоа ја надоле. секогаш кажувам и во мојата книга дека врвот е само половина пат Да. до целта. Да. И, значи, сега позицијата ваму, ти ќе си имаш прилика да си работиш и на докторатот, Понадamo, но значи и, да, и спомна и предаваш, значи ќе имаш и да, ќе имам предавање. предавање. Ќе бидам учителица, но тоа се некако ми излезе плански, бидејќи сакав, добивав многу позитивни како се викаве фидбек на македонски? Ја фидбек си кажувам. Реакции, да речеме. Да речеме реакции, да. Од млади луѓе, од студенти, од деца кои што сум ги посетила или како визитинг, како нели наставник во посета или како мотивацијски. Се ова странство. Не и наши. И добивам многу добри критики од нив и гледам дека имам моќ да допрам до нив и некои од нив дури ми пишуваат како моето предавање им го сменило животот. Нивните родители ми пишуваат колку ми се благодарни. Вау. Заради моето присуство во нивното училиште, јас имам обиколено преку 35 училишта низ државава и тоа дури кога бев најброук, онака дена раскршен кога немав, кога ми се јавија некои дечиња, никогаш не сум ги одбила, макар и Како да беа. одеше тоа? Кој те поканува? Па ми Или? се јавува детенце и ми вика нас професорот по географија не збореше за вас. Ние многу сакаме да ве запознаеме. Јас сум од тоа и тоа оделение. Викам добро бе дечиња, и ќе ти- дојдам. И јас си Вау. мислам во Скопје, пошто немав ни пари тогаш, значи немав како да стигнам. Јас уште со на татко ми колата се возам наоколу. И овакво со позајмици, со шо. И си мислам дека децава ме викаат во некој училиште во Скопје. И викам, добро, викам, кога сакате да дојдам? И она, спремна, малава. Во вторник, толку часот, вика да дојдеш. Добро, каде се наоѓате? Па ние сме основно училиште Герас Цунев Просеникова Струмичко. Леле! 3,5 сати од Скопје. Колку убаво, ја мислев тоа некако поинституционално било, ова уште поише ми се свиѓа дека е Јас сакав да вака. стане институционално, пошто таквите почнаа да се множат, значи не беше еднаш, два пати, три пати, беше десетици Да. пати од пријателки, наставнички што биле таму ќе ме поканат, па некои дечиња што ме знаат, па професорите што ме знаат ќе ме поканат. И јас сакав да биде тоа институционално и да го направам да биде институционално, но некако институциите кај нас многу споро се тоа оди. не, и за тоа И за сега тоа за време, сега поубаво ми е и со што таа било вака. енергија, јас ги заобиколив нашава држава Да. и посетив колку што можев само Леле, што иницијативно. убаво е. И да,
И мислам дека добивав навистина многу убави реакции, многу убави писма ми пишуваат децата, колку се благодарни, колку сега они знаат дека ништо не е недостижно, колку они ако немале сон, можеби ќе го пронајдат, ќе го откријат, ќе го најдат таа една работа што ги прави неизмерно среќни. Можеби да е ловење може риба. да немале ни сон, не Немале, да јас имаат, тоа па да друго- не може да го... Не, ја затоа второто што го кажувам во книгата, викам, за да го живеете сонот, Треба прво да го треба да имаш сонот. сонувате. Леле. Затоа што многу луѓе лесно им е да кажат ти блазиси, ми викаат блазиси ми, а јас сум тргнала да одам на Антарктикот. Ја ти викаат блазиси ти, викам па сакаш ти да одиш место мене. Оу, пари да ми даваш не би отишла Значи таму. не... Ама си го кажуваме тоа, Да, па да, ние да. во речникот. После тоа ќе ти кажат исто многу мала дигресија на темава, ама смешна. А шо ми донесе таму? Шо да ти донесам? На камен. Нема таму продавници, значи нема Леле. ништо. И Добро, буквално полека, и полека. буквално на една другарка, пошто знам дека она беше колекционер, па и донесов снегче и така. Капки раступни. Ако, добро, може сме само во некоја фаза од... И затоа сакав, затоа заради тие дечиња, заради тие училишта, официјална, неофицијална, алтернативна настава каде што сум учествувала, ме потикнаа дека сакам повеќе да одам во едукација, во насока на едукација и преку 15 години бев во областа на туризмот, работев во областа на туризмот, полека почнав да се шалтам према таа едукативна настава, ама во природа. И сега мислам дека со овие докторски, значи сите практични искуства до сега ќе можам да ги заокружим, да им дадам една поврзаност, едно целовито и академско значење, да речеме, на сето тоа и да го стегнам концептот за да можам да го преминувам понатаму и да допирам до што повеќе луѓе. Нема бегање од едното или од другото. Ти во твојот есенс се сите три секогаш, кој што си кажа уште на почеток, активизам, едукација, тоа е спорт. најкратко како што би се опишала. Ти си одбрала едукација, ама тоа е пак и ова го има. Да, секогаш ќе има. Затоа што креативното и уметноста е секогаш еден убав начин да се изразиш, било дали тоа ќе биде презентација за час или пак ќе биде видео, инспиративно видео, значи секогаш уметноста ќе биде присутна. А уметноста е многу добра како визуализација. Да, дури мислам дека и поправиме дали нема да е така, како да си приморана да мора да ги разграничуваш некако овие три како дисциплини, ама ако треба deep down сама да да ги видиш тие работи, ти не правиш разлика, така, тоа ти е едно тебе. Ние правиме креативна, спорт, ние правиме протест или демонстрација или некаков настан за да го одбележиме нашиот активизам, но тоа го правиме преку уметност. Да. Значи тоа го правиме преку ликовен перформанс. А уметноста инспирирана од спортските искуства. Да. Да, тебе ти е едно и сега јас го осеќам тоа. И точно сега тоа и ќе го тоа и подлабоко ќе го изучувам, пошто сваќам дека кај нас можеби беше тешко да најдам некој пример на друг уметник кој што исто така и спортист. Не беше кај нас многу типично, но еве неодамна тоа ќе ти кажам, ќе ти биде интересно. Завчера бев поканета да зборувам на една конференција на Мухамед Али Athletes and Social Change Forum. Значи Мухамед Али да ти бил и уметник и легендата и активист. И темава беше точно ко за мене, значи уметноста, спортот и активизмот. Стварно е, гледаш. Еве, јас да знаеш. Гледаш колку многу фали вака како тебе да се шират тие информации. Мухамед Али легенда. Да. И не знам, а што му била? Пази каква чест ми направија што ме викнаа да зборувам баш на таа конференција. Сега пред некој ден. Ќе ти пуштам линкче. Па он се дружел со музичариве, но и излезе дека цртал, дека сликал. Значи, а активизмот му е во повеќе полења. Значи активизмот за активизмот имам етиката во спортот, за односот во спортот, за меѓучовечкиот однос и почитување. Да. И човекови права секако. Секако човекови права. Ја спомнавме нормално, не може кој не знае веќе за книгата. Книга 2 имам до сега.
да го затвориме прозорот да не се слуша толку однатре. Добро. Нема Зај. ајде. Ајде. Кој има тука? Ајде. Не е страшно. Саба би ми добро. Добро, како ни оди? Да. Јас се извинувам, секогаш на едната книга алудирам, затоа што таа јас ја Не се секире, прочитав. јас ќе ти кажам Да. свеца. Знам дека имаш и втора книга, ама ја едната те ја прочитав. Која седумта? Седумте ја прочитав, кога искочи пред месец-два, Да, поминаа скоро 2 месеци. И месеца. како ти фатилко вака? Како не? Кажи нешто вака, може ќе купуваат луѓе, ќе се асоцира. Тоа е од душа, значи наискрено. Да. Наискрено мојата автобиографија на некој начин. Преку дневници, автентични и оние тука Тоа што се- и за тоа и како прашање за книгата ми доаѓа да те прашам кога знаеше дека ќе пишуваш книга, во кој момент животот. од книгата опфаќа прилично долг временски Да, период. опфаќа може 10 години кога ќе Нормално размислам, затоа заради што планините. тоа беше и сите најтешко, јас подвизи. сите тие дневничиња да ги Дневниците, да. прво да ги ставам у компјутер, да ги прикуцам и тоа. Ама во кој момент од таа хронологија ти веќе знаеш дека правам книга од ова? Па, види, јас и самата книга ја започнувам баш со тоа. Кажувам дека уште од мала пишував блогови, одев на литературна секција, не знам, си пишував дневници, ама Да. никогаш не помислив дека јас ќе пишувам книга. И точно сестра ми Борјана ме подсети дека кога сме имале, јас сум имала 13, она имала 16 години и она многу читаше, цело време читаше. Аха. А ние надвор жмурки, камаи, дрвја, кој повисоко ќе си искачи. И татко ми ја тераше да излега надвор да се игра, знаеш, а она цело време внатре чита. И јас сум рекла, што толку сакаш да читаш книги? Јас себе, на пример, сакам да излезам надвор и да ги напишам. Тоа сум ми го кажала Да, го памтам. На Има 13 во годишна книгата. возраст јас тоа сум го кажала, јас не се сеќавав, значи она ме потсети и затоа решив да го искористам како факт информација во книгава, Да. бидејќи ме наврати на еден момент и не случајно, значи тогаш на истата возраст имам еден цртаж нацртано планинарење. Планинарење, што да ти кажам, значи ужас. Од шесторица на сликата, двајца се повредени, паднати у лавини, со јажиња, со шлемови. Тоа ти е насликано. Насликано. Значи, доле идат извиднициве, може и на извидници да ми било тоа некоја тема. Доле одат, тука е една планина, двајца се качуваат, третиот паднат на јаже, Деле. камена паѓаат, во позадина друга планина и таму двајца се качуваат, едниот паднат повреден и викам, добро. Тоа ко визија за еднината. И да, и тој цртаж ми се вика планинарење и сега замисли која коинциденција, после 25 години ја издава мојата прва книга Дали е Планинарење. коинциденција? Планинарење ми се вика. И да, значи книгата Планинарење ја издадов бидејќи беше еден вид нужна литература, дури и од Агенцијата за млади и спорт разговаравме на таа тема, многу малку се знае, спортот се уште не е категоризиран во рамки на Агенцијата за млади и спорт. Значи беше една нужна литература од домашен автор да се разграничат тие спортови кои што потекнуваат од планинарењето. Таа е од поинформативна природа. Да, По-онака, точно. не учебник, ама Па до некаде учебник, Да си се- техничка литература, Јасно. некоја мини стручна литература, оценување, значи поделба на спортови, терминологија, како ние ги викаме, како во светот се викаат, а кај нас терминологијата е доста сиромашна, кај нас за све се вика алпинизам, а во Америка или во англиски говорни подречја имаш ти значи за секоја подлога, да ако качувам на мраз, тоа е ice climbing, ако Да, качувам да. на пукнатини, тоа е crack climbing, ако качувам со обезбедување, без обезбедување, си има посебен термин. И чекај, извини, проба да го решиш, тој не е проблем, ама проба да го решиш тој предизвик да преведеш некој од Па терминиве. да, мислам, бев... Дека ја цел живот имам проблем со тоа. Се што знам, посебно спортски работи, се од англиска литература, од англиски Да. извор.
И сега знам на што мислиш, кога имаш тешкоти и да Да ги кажеш да. нешто и си кажуваш на англиски, ама во книгата Планинарење ти успеа ли до кај успеа? До некаде да, зашто некои зборови ние ги имаме во јазикот, но не сме навикнати да ги користиме. Јас тука се консултирав со повеќе, прво се консултирав со сите федерации, пошто нашата планинарска федерација се подели, се подели уште пред 15 години и имаме спортско-качувачка, алпинистичка и планинарска. Јас со сите нив, значи бев во контакт во однос на некои термини, за после сега да не излезе дека нешто сум погрешила. Да не би бе сега Илина така кажа. И некои ги задржавме, не можам сега да си измислам термини, ама едноставно гледам дека тоа и до некаде и се случува. Ќе си го завикаме ние нештото така и тоа ќе си влезе во јазикот, без разлика дали неговото вистинско значење е нешто поинако. Како и да е, до некаде успеавме, до некаде остана англиските термини во наводници и евентуално можен превод, но со опис за да се знае активноста, точно за каква активност се зборува. А вака, меѓу планинари, меѓу алпинисти, наши македонци, која одат и која качуваат, која разговараат. Многу хейт. Не, која разговараат, ги користат англиските оригинални термини или си има некој македонски алпинистички жаргон? Има напор да се користат македонски термини, качување на мраз, например, преубаво звучи се тоа. Тоа ми е веќе попознато. Тоа као да е доволно проширено. Да, зависи кој. Ама се качувате сега вие неколку и crack climbing, дур си го додека качуваш, како ќе му кажеш? Ќе кажеме пукнатина. Ги користиме македонските термини до некаде, освен, па има некои што се во качувањето прифатени термини од француско потекло, да речеме. Дилфер, сега тоа така се вика странично. Да. Или па има едно движење гастон, сега тоа така го нарекле движењето заради човекот кој што го Јасно. Тоа дури да го користи. Дури во англиско говорно подречје сигурно така го викаат. И тоа веќе е окей да се користи, да, но сепак имаме сегумашна терминологија во однос на сето тоа. Со тоа, значи затоа гледав да ги разграничам, дел од книгата се однесува на тие поделби, дел од книгата има опфатено историјат во Македонија во светот, нешто што треба да се обрне внимание во еволуцијата на спортот, појавата на комерцијални експедиции или, например, имаме огромна разлика во термините што се користат околу експедиции, например. Порано можело често да се сретне терминот експедиционизам или врз основа на тоа на која планина одиме или на која планина јас тренирам или качувам. Јас сум, можем, нели, хималајство, андизам, алпинизам. Алпинизмот веќе покрива поголема бранша на сакаш да кажеш кога е конкретно на Алпите. Некогаш терминот потекнува од планината каде што се случува действието. И сето тоа е фатено. После тоа имamo фатено историја, имamo фатено во однос на почетоците на тие комерцијални експедиции, имamo фатено за секој од овие спортови посебно. Значи, бидејќи спортското качување ми е ептен на срце, и за него исто малку повеќе пишувам, дека тоа е единствениот меѓу овие спортови во кој што постои реален надпревар. Имаме надпревар во 3 дисциплини, тежинско, и олимписки, болдер. Сега стана и олимписка дисциплина, па се задржувам на него. Ги давам скалите на оценување. Но значи таму е малце полесно да се види резултатот, затоа што имаме прво, второ и трето место. Ама во другиве спортови како што е алпинизам, односно алпинизамот веќе има голема дискусија дали е тоа вештина или е спорт или е комплексна дисциплина која што ги соединува тие работи. Но треба ли воопшто да се дефинира? Во високогорското планинарење, па добро ете, чисто за луѓето подобро да разберат. Во оние спортови каде што немаме вистински надпревар, таму што станува, таму имаме надпревар на самиот со себе, а некогаш што и надпревар потежок од било кој друг. Добро, кај може да се најде планинарење книгата? Планинарење книгата ќе ја добиеш денеска сигурно како поклон. Ја има во повеќе книжари. Ја има во литература, во сите книжари на литература мака, ја има во 3, ја има во или, ја има во неколку различни, значи може да се нарача преку читај книга онлайн,
Готово. Вториот дел од книгата во планинарење е давам лични совети во однос на искачување, да речеме, кампување, поставување на шатор, технички работи во планина. Тие може да бидат корисни и за почетници, излетници до професионални планинари, качувачи кои што ќе се најдат во некоја таква ситуација. Таму, значи, вториот дел од книгата е малце мој личен осврт, каде што давам лични совети засновани врз лични искуства, да. истражувања, да, во однос на тренинг, наспроти мотивација, одмор, тренинг, колку е битен одморот. Апла учебник е Да, ова. да. Да, за разлика, значи, од втората книга, која што сепак мислам дека е многу поинтересна за читателите, тоа е буквално автобиографски патеписи, поднаслов, значи е патеписи за љубовта, планините и уметноста и буквално зборувам, значи, за сите аспекти во мојот живот. Ја спомнувам љубовта, бидејќи мислам дека е една движечка сила. Да. Без разлика дали станува збор за љубовта кон партнерот, кон најблиските или љубовта кон планините. Уметноста како еден неразделен дел и планините како, не знам, мојот втор, прв, трет дом, не знам, еден од домовите, како што кажа. Дом ли е, љубов ли е, пасија ли е, цел на живење, нема, не се џабе се зборови за тука, тоа само треба некој да го искуси и тоа е. Во кој момент знаеше дека ќе ја пишуваш книгата Седумте? И од таму почна прашањето и ја Ако те ама морав да ги кажам овие битни Не, работи. знам ја. Па исто така како нужно ми се појави таа литература да ја издадам, бидејќи луѓето почнаа да ми ги бараат тие забелешки. Јас ќе Значи, објавам од како ги заврши Седумте? Не, беше во фаза последниве 2,5 години можеби назад работев на книгата, ама некои записи, како што знаеш, се постари. Да. Јас знаев дека кога тогаш ќе ги искористам, дел од нив објавував на блогови, дел од нив како извадок ќе објавам некогаш некаде, и веќе луѓето што ме познаваат, поблиски, подалечни пријатели, почнаа сами да ми кажуваат: едвај чекам да ги читам твоите забелешки, твоите записи, твоите дневници од планините. И сега некако логички е, нели, ќе ги заврши 7 врвови и да извадиш книга за 7 врвови, на пример, што најчесто опфаќа како си ги качил ти врвовите. Но јас како ликовен уметник, качувањето на врвот е најмалата нишка, најмалата работа во целата таа комплексна ситуација од кај што јас сум се нашла и од каде до каде треба да стигнам. Значи, треба да најдам средства, треба да најдам време, треба да завршам, треба да се подготвам и така натаму. Секогаш, најчесто, не секогаш, ама најчесто, искачувањето на планината ми било она убавото, на крај што доаѓа. Јас таму пишувам, сум се мачала, ми било ладно, ми било сум се повредила, сум замрзнала, сум била гладна, сум била емотивна, било што. Ама во споредба со сето тоа околу што требало да помине, ова е убавото. Тоа ми било убавото, затоа што тоа е мојата природна средина, тоа е мојата срекна зона, без разлика дали таму јас ќе треба гладувам и да имам смрзнати прсти, јас таму сум срекна и таму ми е лицето, не знам, и тоа стално го кажувам, дека кога си видам фотографии, селфи, што сум се сликала некаде на планина, ти се познава, значи, една поинаква насмев. Да, има друго зрачење тоа. Да. Ти знаеш зашто многу ме интересираше, дури ја читав. Има делови од книгата кај што читајки е очигледно ова е запис од моментот. Дали се дневниците или набрзо после. Можеби не е дневник, можеби не е во моментот, ама додека ти била свежа меморијата, имаш седнато и претпоставувам еден куп пишани материјали, ти седеле по тетрадки, по компјутери, по сегде. Ама читајки се осеќа ова е од периодот. Друга енергија иде како се симна па да си раскажеме. Да, и најчесто тие записи се пред да стапам во цивилизација, пред да ја раскажам приказната на 100 луѓе, затоа што стално сите истото те прашуваат. И тие ќе се сретнеш со
со блиските, па после со други, па со и сите те прашуваат да ја раскажеш приказната и таа си губи од држта помалку. И А губи- овие забелешки најчесто се правени додека сум во авион, додека сум некаде во шатор или пред да стигнам да допрам до цивилизација. И знаеш зашто ми се свигаше тој момент? Откако ќе ја прераскажеш 100 пати, некој го интересирало повеќе моментот кога си била горе, некој го интересирало повеќе моментот кога си била гладна. И некако ја прилагодуваш приказната Да. и после долго време ти не знаеш што ти оставило најголема импресија тогаш кога биле импресиите. И сега читајки, Си го ставам моето. така. Најважно. И затоа викаш нема само за качувањата да пишувам ја. Пишуваш за себе и за твоето искуство. Апсолутно, затоа што не После можеш да некој не врв- можеш да ги одвоиш. После некој врв импресијата ти била врвот, после друг врв импресијата ти била себе пронаѓањето. И тоа се осеќа. Ама во одреден момент се осеќа, ова како да е веќе по, не ќе да кажам плански, ама како да си ја прифатила улогата на писател и сега пишувам книга. И- Добро, можно е, значи Баш тоа на крајот. хронолошки кога е тој момент. Тоа е можеби сега на крај кога веќе сум ги составувала другите делови, кога веќе сум пробувала да најдам некој заеднички. мислиш, што е во- Јас гледам дека стилот сум го на некој начин сум го задржала сиве овие години, ама нормално пред 10 години и сега нема да биде исто. И сега јас кога сум ги спојувала за да им ја дадам целината, Во едитот ти е тоа. па едитот не сум ги едитирала тие автентичните записи. Тие сум ги оставила така како што се. И тие се секогаш како во италик. Да. Ама тие транзиции измеѓу Транзициите, приказните. може би да нешто да се се Океј, сменило во лектура или сваќам. нешто. Сепак, значи, 2 години интензивни, мислам дека работев онака на книгава и Да си За- пишуваше. па од кога почнав да ги собирам сите информации, Вау. додека да. Затоа што нонстоп се случуваа нови работи и не можев никако да завршам. И викам, не, чекај се. Мислев ќе кажеш ќе пишувам за ова и после ти се случува нешто, чекај и ова сакам да го има у книгата, па друго ќе ти се шири. Ама добро, значи моментот кога го завршив Антарктикот, мислам дека, значи со тој дневник кој што излезе од Антарктикот, мислам дека веќе беше моментот кога знаев дека ова ќе оди и ќе го објавам. И сега, на 24 април, се сеќавам точно, пошто тогаш се запознавме, мислам, се сретнавме со Игор, така некако излеза. И јас истиот ден, значи, сум го отворила фолдерот 7, со една ваква голема седумка, и Игор се сеќавам истиот тој ден ми вика кога се сретнавме, ние се знаевме од порано, ама не си имавме вака сретнато на повеќе, и ми вика, знаеш што, па ти треба да напишеш книга и да ти се вика 7-та. И јас идам дома и му пуштам скриншот дека Дека што ти веќе си го направила. ама истиот ден или непосредно, ден предходно. И затоа го памтам денот, 24 април, мислам дека 2020 точно во екот на пандемија. Да, тогаш Што значи затвара се. Што значи помалку од 2 години, од кога сум почнала као све да ставам на куп, да ги сложувам ова напред, ова позади, па сакав да ги разиграм. Па се гледа горе-доле и тамо, доаѓам во Македонија, се цедам, одам надвор, светот е мој, и тоа се приметува, се осеќа, но тоа сум јас, тоа сме сите ние, мора да се зборува за тие работи, бидејќи само тогаш може да се поттикнат промени. Не знам, тука ја ти спомнав, имам некои прашања, ама ова многу убав момент сега ме подсети, затоа што јас од лично искуство го знам, а мислам дека многу луѓе не го знаат, е кога луѓе искусиле што и да си зацртале, го постигнале. Во твојот случај 7-те. Или не мора ни 7-те како целина. Врв како врв. Преска начнавме малце емотивно што се случува. Јас сум имал други спортски цели во животот. Секогаш, без исклучок,
по исполнување на целта. Неизбежно, и да го наречеме тоа како хај. Тоа се случило, се исполнила душата, се истрошила енергијата. Колку и да ме држи некоја мотивација, дали наредна трка или некој нареден предизвик или окей, уште тренирам за нешто, неизбежна ми е некоја надолна, не е депресија, ама е лоу. Дали е меланхолија, дали е... Чекај, имаш и како се вика тоа во психологија? Имаше пост нешто. Имаше нешто као метафорично, значеше као дулина на тишината или као креативна дулина, дека тогаш ти си ги сосредоточуваш сите емоции. Откако се разчитав, така си го... Да, и тоа е многу убаво што го доживуваш. Да. Оти долго време не се осеќав убаво кога ќе бидам даун, за не сум депресивен, ама однака сум... Тоа е многу убаво, јас па од друга страна го немав тоа и тоа ме мачеше. Значи јас не си го дозволував тоа. Таа долина и... Значи, сакаш да кажеш си исполнила и одма трчаш. Јас сум на 40 метри пред врвот и веќе у глава јас сум на друг врв. И тука не си оставав јас момент да уживам во успехот, да си го прославам успехот. Со години така живеев. И ќе поуживаш, ама после тоа доаѓа и дури онака не ти е ни многу убаво. И после ако не можеш ти веднаш од други причини, ти не можеш веднаш и тогаш те фаќа депрето, пошто не можеш, јас сакам се спремна сум да одам на 8.000-дарка, а не можам да одам. И за среќа, уметникот во мене ги решава тие проблеми. Никош не ми е досадно, стално знам и со помалку да се задоволам, ќе си дадам некој помал предизвик. Во смисол да испливам 100 километри сезонава. Да. Например, ќе си дадам некој помал предизвик и ќе си го завршам и ќе знам дека ми е тој лесно достигне, ама колку да си го задоволиш тоа апетитчето за нови цели и тие амбициите да ги стишиш. И сега не знаев дали да те прашам во контекст на 7-те како цела целина или можеби после поединечен, можеби после Еверест или како цела. Во кој момент го имаш онака баш осетено тој даун, што се вика? Во еден момент готова бев да се откажам. Таа е многу интересна приказна. 2014 да се откажеш од све. Од мисијата 7-те, од конкретниот врв и од планинарство. Не, од мисијата 7. Окей. Значи 2014 година, 2013 го искачувам Еверест, се враќам, се доселувам овде во Охрид, немам пари, значи почнувам од нула, работев претходно на други места по светот, во Африка, лево десно, се враќам во Македонија, желна да споделам се што знам, но од тапкање, не те тапкаат, ама што те тапкаат, се набиваш, онака се набиваш у земја, за да не можеш да мрднеш. И оваква, и сега почнувам тука нов бизнис, као од нула почнувам во Охрид, се доселувам, желна јас да споделам, да помогнам за културата, за спортот во Охрид и модам вака со отворени раце, викам, што сакате, ќе развиваме. Да видиме што можеме да направиме. Ќе завршиме, не проблем. А јас не барам нешто да мене да ми се заврши, јас им нудам. Да ти не бараш, ти нудиш. Да видиме што можеме да направиме. Ќе се заврши, не е проблем, ај, ќе видиме. И онака, добро, те сечат во ред. Се одлучувам во 2014 година со некои минимални средства, што успеав да ги заштедам, не знам, по пат на, редуцирање на други работи, пошто немав во моментот никакви средства, а мене ми е срам да барам пари од државата да одам на Елбрус, иако се уште го поддржуваат тоа, а не би требало. Значи не смее да се даваат државни пари за врв кој што веќе го искачиле македонци. Јас со ски сум се спуштила, сама сум се искачила, некој, не знам, утре боске се искачи и уште ние си поддржуваме со државни пари одење на експедиции кои што значи не се атрактивни, не го поместуваат спортот, не даваат резултати во спортот. Ти ако сакаш да одиш со државни пари, значи на планина која што јас сум се искачила, треба или да го подобриш моето време, мојот рекорд, или да се качиш. Или да се качиш од потешката страна, или да одиш друга планина која што не е искачена. Како и да е, јас значи никад не би ни аплицирала за Елбрус да ми дадат 700 евра со се авионот, значи толку кошта да го платиш авионот, да отидеш до таму и да се вратиш. Аха. И
И ја потценив планинава, дека претходно таа се вратена од Еверест. Си мислам, светот е мој готово, ја потценив планината. Не бев доволно аклиматизирана. И во книгата пишувам за ова, не бев доволно аклиматизирана. За 4 дена јас сакав да ја искачам планинава, а таа е висока 5642. Елбрус. Да, 5642 метри. Јас сакав тоа да го направам со ски и тоа во телемарк стил. А телемаркот што туку почнав да го изучувам тогаш, значи тоа беше 4 дена имав на телемарк и се договоривме со мојот ментор од Италија, Маријано Покоен, да направиме една модификација на везовите, за да можам да одам телемарк, ама ептен ако заглавам да можам и да одам и да ги фиксирам. Ти нагоре одиш со ските? Значи нагоре пешачи со ски, ако е мраз, ако е нешто. Како турно на што го Да, викаат. со тоа што кога станува стрмно и мраз, ги вадиш скиите и одиш со дерези. Не можеш, Океј. не можеш баш во сите моменти да толку, поминеш, да. Не био. И пред самиот крај имаше пострмно делче кај што не беше добро за со ски, снегот не беше добар, така да као планирав некаде од под врвот да скијам, ама телемарк скијањето, знаеш, петиците се отворени. Извини, турно и телемарк не е исто. Не е. Турно е одењето нагоре. Да. Турно може да биде, турно скијање може да биде, значи било кое скијање, може да биде телемарк турно, може да биде фрирајд турно, може со сплитборд да одиш турно. Ти со Па што сплитборд, значи турно тогаш? па ски туринг, значи ти одиш, ти се движиш, имаш кожи од и туринг, гледаш, што убаво англискиот збор, кој ќе ми го кажеш, но ми е јасно. скијање, да. Турно ми Како е да му дадеме некој убав готово, не. И како Не ми е да, јасно. и да ти и докажам за ова, значи одам експериментално, значи одам во техника на скијање која што не е алпски стил, јас сум алпски скијач, а телемаркот ми беше релативно нов. Да. Тогаш 4 дена во Италија имав обука, од Брајтхорн се пуштивме телемарк и на крај мојот ментор Маријана вика ти ќе одиш на Елбрус со телемарк, а сама одам и стигнувам, значи премногу брзав, не си оставив доволно време за аклиматизација, малце висината ме мавна, малце стравови, некој малце времето беше лошо, не се гледаше ништо. Стигнувам до 5600 метри. 42 метри под врвот. И си викам, ова јас не го сакам да го правам. Чекам некој да дојде на планинава, дали нагоре или надоле, да ми даде знак и јас да продолжам со нив. Ако одат надоле, одам надоле. Ако оде нагоре, група, да видам било кој на планинава, сама сум. Ако оди нагоре, ќе одам нагоре. Што беше тригер за тој момент, баш таму да ти дојде Па така? не знам, може би висина, сето тоа што ти го кажам, значи лоша аклиматизација, прерано се обидов да одам на врвот. Ама и некои негативни мисли, некои Може, тоа круг кај на женските мисли многу е си битно и во кој дел влегла од и- циклусот си. Значи ти ако си во Леле. PMS и тогаш емоциите маваат јако и хормони и све, тогаш тебе планинава ти изгледа пострмна него што е. Како и да е, на 5600 метри, 42 метри до врвот, една групичка мала се симнува надоле. Они рано тргнале со водич. Нормално луѓето со водичи одат. и плюс група, Идат не се надоле. сами. И ја ги гледам идат надоле и со нив, само да ги слушам дека се тука, си тргнав и јас надоле, си ги ставив скиите, се искијав до доле, се видов таму со уште некои пријатели и викам, ове, не можев денеска да се качам, шо да правам? И сега друштвово, знаеш, на планина не може некој да ти кажува што да правиш. Тоа е исто како да си на некој добар психолог. Секој што добро те познава на планина и ти е пријател, нема да ти го наметне баш одговорот, туку ќе гледаш сам да го добиеш ти. Да, ти. си осетиш. Да. И сега ја викам, добро, викам, не одам нагоре, не ме интересира, скијам, отидов из пешачи, стигнав доле назад во селото, готово се прибрав, кај што престојував некаде, и се јавувам на Вибер на моите дома, со татко ми правам муавет, а моите никогаш не биле нешто многу као професионални спортисти, ама така си сакаат авантуричка, благодарение на нив и смеа добиле таа желба, да одиме во планина и љубовта кон природата и негата на природата, од нив потекнува. И татко ми, значи, ме слуша и зима некои 2 минути да истражи да направи и ми вика, па ти си луда, вика. Ќе се каеш цел живот, кога пак ќе одиш таму, Да. пошто стварно планинава е на граница со Грузија, доле ти кога ќе одиш таму ако не одиш за тоа. Плюс вика, времето се подобрува, ќе имаш убави денови.
времето, прогнозата ќе ти биде Он добра. тоа од дома си Одма тука, проверил. тука одма, значи на секунда го гледа. Второ вика ти си веќе аклиматизирана, веќе си била скоро до врвот, го знаеш патот, ја знаеш патеката, сигурно ќе ти биде многу полесно да си искачиш следниот пат. Ле. А ја му барам, викам, не ме интересира, викам, дај да сменам летот, да си дојдам дома. А он ми вика, трето, поевтино е, вика, тамо да седиш уште неколку дена, Да. него да го менјаме лето, вика, многу пари. И толку ми требаше, значи, толку ми требаше. Леле, Само стварно неколку е. зборови, таа клоцата угас некој да ти онака малце да те подбутне некој кога треба, за да знаеш колку далеко можеш да одиш. Ние знаеме, ама никогаш не сме свесни додека не слушнеме од луѓето околу нас, особено тие што ни се драгите луѓе. Затоа многу е значајна таа поддршка. А инаку тогаш ја бев као ни Seven Summits не ме интересира, ни Елбрус, ништо не ме интересира. Сега од оваа гледна точка кога ги се навраќаш на тие настани, дека зборевме за тој даун после хај, тоа некој си квази депре, сега звучи како веќе да ти е онака како прифатен нормален дел од животот. Кога Да, зашто нормално е да може го би има. од тогаш навака веќе си искусила пак нешто слично Да, и ќе искусуваш и сигурно. понатака во Да, животот. ама знаеш дека како Ама што ќе се знаеш случувам дека е денеска нормален и како ќе процес. се случувам следната недела, може да нема врска едно со друго. Дека тоа Да. е моментална состојба Уште психолошка едно било каква. себе спознавање. И не може тоа да значи дека јас до крајот на животот така ќе мислам. Тоа е нешто што се менува, што Да. викаш од сонцето, од зракот, од расположението, многу зависи. И ја дека јас сакав како да искористам како порака до тие што не слушаат и гледаат. Стигнавме до порака? Тоа дека на крај пораките. Не. Мини порака у средина. Добре. Дека темата дека има депре, така го нарековме сега, не е депре, ама некоја си лоу после хај е природен процес. И луѓето и доволно е само свесноста дека е природен. Нема Да. техника за Да, справување, нема, апсолутно. само биди Апсолутно. свесен дека кога ќе се случи е нормално и знаењето дека е нормално е доволно И за да дека помине. после него ќе дојде пак хај. Да. Ја бе само срцевата линија погледнете, Да, значи, да. ако е рамна, значи дека е отишол човекот. така, Не може да биде рамна. Горе доле е цело време горе доле. Имаше многу убав Викаме. имаше убав квот во книгата. Нема проблем, само решение. Тоа ти беше од Тоа е исто од Маријано. Телемарк. Да, од Телемарк Тренерот. учител од Маријано. Тој само два збора знаеше, две реченици знаеше на англиски да каже. Beautiful, тоа му беше едното и другото. No problem, only solution, тоа му беше. Браво. И така ги решаваше Маријана работите. Многу сум срекна што го начекав, што се споив со тоа друштво таму, многу работи научив од нив. Особено за менаџирање, за организација на настани. Тој човек беше како матица, значи сите околу него. Еве сега почина, возрасен беше, ама не толку возрасен, за да како и да е, срце овона. И знаеш како целата Телемарк заедница во Италија подзастана? Само зашто јас мислев дека овде, пошто ја као држам конци за неколку работи, проекти кои што ги одржувам во живот, и кога јас не сум тука се осеќа тоа, некако не секој сака да превземе лидерство. И мислев дека тоа тука кај нас е само, ама не е. Еве дури и таму Значи, се чувствува се целата случи. заедница. Не дека сега ништо не се случува, ама сите знаат дека колку ни фали човекот. Да не држи, да не се обере, да не сите околу него. Штета. Тоа е, може убавот, ќе пополни викат некој. лидерите создаваат нови лидери. Значи Да, лидерите не создаваат следбеници, лидерите создаваат нови лидери. Ама тешко е кај нас еве да се нафати некој да превземе и да го води, да го расне, што и да е тоа движење, Не некаква знам промена. тие, такви паси Само ретко се иницијативно и со наоѓаат. љубов да го прави тоа. Да. Тоа е обсесија. Знаеш, тоа е треба да е обседнат човек и Па а да, тоа мене ретко секогаш се ми случува. било
мене секогаш ми било целта да поттикнам социјални промени преку спорт, преку некаква преку некаква активност. И сега нормално ако има човек кој што на ист начин ќе гледа на работите, можеби ќе се посвети да го прави тоа. Но нема секој. Идеме малце по технички. Добро. Не мора да толку детално да навлагаме што се е потребно за тренинг за алпинист, алпинистка, планинарка и се веќе рековме терминиве не ни одговараат правилно. Ама под таа некоја општа капа што ќе наречеме тренинг и да се концентрираме на тренинг за некој да е способен да го направи подвигот што ти го направи. Не еден, многуте планинарски подвизи. Кој е за тебе најтешкиот аспект од тренингот? Ти кажам, јас вака планината како што е пирамидална форма сека Така. планина, така ја делам и од страните на предизвиците со кои што се соочуваме, еден триагон. Аха. Студ, висина и техничка подготовка. Значи, баш техничка убаво. подготовка е се што може да вежбаме дома. Од кардио до технички тренинг, ако е посебна се. планината, ќе треба повеќе качување да Снага, вежбам. Но издржливост. ќе треба Опрема. многу да правам и кардио и секакви. Значи јас стално би препорачала планинарење, не мора да се тоа кој знае колку долги тури. Но ние ментално се спремаме дека таму ќе имаме и по 20 часа одење. Тоа не значи дека 20 часа треба јас секој ден да планинарам, да. исто како на маратон, никогаш ти не трчаш 40 километри на за тренинг, јасно, така. јасно. Истото е во планината, значи комбинација од качување карпа, качување планини, трчање, па еве и пливање, мислам дека добро им доаѓа на мускулите за да се одморат, да се изложат Да. малца. Велосипед. И Тоа беше се тоа, техничкиот дел. се тоа Не, е за да како го ние рече? да се спремиме физички. За физички да се спремиме. Ако одиме на техничка планина која што содржи технички проблеми, од стилот карпа, тогаш ќе треба да се насочиме повеќе кон алпинизам и тренинг на карпа. Да, ама сето тоа ти спагаше Сето во тоа е во третиот дел од физичкиот, да, пирамидата. во техничкиот дел, односно во физичкиот дел како ние треба да се подготвиме. И што може ние општо од дома да направиме. Сега, студот и висината се нешто што мораш да ги правиш таму. И што ти е тебе Па еве сега, најтешко сега ќе ти кажам, да за речеме за справување? студот изнајдов решение дека може би ќе си помогнам ако пливам во Охридското езеро зима-лета и кога се спремав за Антарктикот, јас пливав многу често, дури и на зима, влегував во езерото по неколку секунди, колку што можам, по неколку завесла и влегував и во зима, И за ти да помогна? Па мислам да, затоа што последните замрзнатини саглам ги имав на Денали во 2016 година на вториот обид, а на Нели, Антарктика извини, кога ќе кажеш замрзнатини, што сега ќе ти кажам, ќе се навратам, а во 2019 година се качував на Антарктика, значи што е уште постудено и таму добро поминав, не се здобив со никаква посериозна смрзнатина, освен тоа што си е некој нормално да им студи на прстите. И студот, да речеме, до некаде можеш да го симулираш. Са денешно време и висината може да ја симулираат, пошто имаат направено тие хипербарични комори. коморите, И да. они влегуваат во комора и ја вежбаат као, нели, со помалку киселина. Да, и И се притисокот и спремаат. И кислородот. после тоа, ако имаш ти пократко време, може со хеликоптер право на базниот камп и ти си спремен на 5000 метри да Sure. живееш уште одма. Со тоа што јас тоа не знам, ниту сум го пробала, ниту па нешто посебно го поддржувам. Јас си сакам од почеток на планината Како што до си е горе ред, и да. назад да си ја изодиш пешки, па макар и да ти требале недела дена повеќе. Во секој случај, значи, висината и студот се нешто што се вежба на лице место најчесто, со исклучок на нели денешно време. Да, Сите Има услови што ги технологии имаме, помага, за да можеш да се приспособиш. И тоа е, значи, технологијата денешно време, опремата, имаш секакви вреки за спиење, вакви, такви, чорапи од $100 со, не знам, алуминиумски жици внатре, со не знам ти што. Значи, технологијата веќе навистина ги олеснува тие работи.
но тоа пак не е гаранција дека ти нема да замрзнеш или нема да ти се случи невреме или нема да не го искачиш врвот од било која причина. Ништо од тоа не е гаранција дека ти ќе имаш као Да. успех како што си замислил, дека ќе триумфираш ти на врвот и ќе го мафташ знамето или не знам што ќе За правиш. ништо нема гаранција. Да, За ништо у живот нема гаранција. Од трите страни, предпоставам најмалце проблем имаш со оној технички, физички. па не баш, јел? затоа што се почувствував неколку пати дека добро сега дечките со кои што качував неколку пати беа стварно врвни качувачи и сега ја некој пат ќе видам дека сум појака од многумина, ама не се мерам јас со тие од кои што сум со појака, ќе се мерам со другите. И стално ќе си кажам, се извадив овој пат на искуство, ама требаше поише да тренирам. И така, стално сум била самокритична во однос на тоа, стално мислам дека може и повеќе човек да се спреми. Али и тоа не е убаво затоа што одморот па е многу битен, не треба да се претирува, не треба да се премориш, да се пригориш. Значи ми звучи како да нема некое конкретно што ти е најтешко, едноставно Јас кај мене нема немам проблем. конкретно Само затоа што јас решение. живеам вака со години, значи ја Да. не си правам тренинг секој ден дека морало вака, морало така, ако Дали имам е време висина, си са знаеш бајле што ќе треба. испливам, после ќе извозам точак, можеби нема да го направам по истиот редослед, но едноставно кога живееш така, кога твојот животен стил е таков, твоето тело си бара нели редовна физичка Да, да, активност и си знае кога му било као лежерно, а кога малце повеќе си се подуморил и си сака самото тело баланс и знае и е задоволно кога добро истренирало и кога е спремно. Сте слушали музика некогаш додека Да. се Да. качуваат Многу карпи? луѓе слушаат. Ама не, Карпи- зборам за она идеш на експедиција и сериозните Па качувања. од еден камп до друг можеш да слушаш, да речеме, во пониските делови, особено кај што е во пристапот. Јас се слушав многу, баш тогаш Си имаше пракса, си се качуваш нагоре. Фолтин ми беа многу актуелни тогаш и сватив дека од ритмот на музиката што ја слушам ми зависи и одот, Да, и чекорот. знам. И затоа почна, па ќе ми се сменат, па Шакира ќе ми почне, ја трчам нагоре, после тоа некоја друга песна ќе успорам. Али Мора си ја во- подесиш плейлистата. Во некои делови, да, и не е препорачливо, бидејќи треба да слушаш цело па време тоа, што се затоа случува. прашувам. Ако има, особено во погорните делови на планината, кај што имаме глечер, кај што веќе стапнуваме на глечерот, на, чуеш на Хималаите на тоа е копука. од 5500 нагоре, на Алпите е многу подоле, од 3800 нагоре е вечниот снег на Алпите за разлика од Хималаите. Значи во тие делови веќе нема ништо слушање, него треба да Мора да се отвориш тука 4 уши, 4 очи. палавини. Да, затоа што некогаш прво звукот го слушаш, после Да, тоа ја да, гледаш да, промената да, што да, се да. случува. Еден интересен ритуал го опиша у книгата, ама сакам вака и поише да ми го раскажеш. На Еверест мислам дека го прават пуџа. Да, Тоа е ритуал, Пуџа, да. зборот на тоа се однесува, така, да, на ритуалот. ова ми е од така за успомен од пуџата, ова дето важиче. Таа е мантрата што се кажува, Ом Мани Падме Хум, таа е мантра за сочувство, за compassion, за благодарност. И со тие мантри, значи монахот зема благослов од планината и нас не благословува да одиме успешно да се искачиме Значи на планината. ритуалот е планинарите се собираат, одат во манастир. Па не е во манастир, тоа се случува на отворено, може, А, на ние сме отворено биле е. и во манастир, ама тоа е најчесто на отворено во базниот камп или некаде кај што се поставени тие ступи, тие нивните споменици. На сите страни има молитвени знаменца. Тие молитвени знаменца се поставуваат на места каде што ветерот може да ги дува, бидејќи Аха. на секој од тие обоени плави, црвени, жолти знаменца има испишано молитви. И тие молитви е битно со ветрот да стигнат на небото и да се вау. вознесат. Го користат оризот како символика во тие пуџи, значи он фрла ориз. На крајот секој еден од нас, од планинарите, си одбираш еден дел од опремата кој што сакаш монахот да ти ја благослови. Дали тоа ќе биде твојата кацига или цепинот или дерезите, дел од облеката, нешто и му го носиш и он ќе ти го благослови. И после таа пуџа сме спремни да одиме нагоре. Никој нема да се согласи, особено не од черпасите, од локалното население, од нашите
тие денес не се само носачи, тие се веќе водичи. Да. Никој нема да се согласи да оди на пуџа, да оди на искачување пред да Ако заврши не- пуџа. Оти баш Тоа тоа е ќе те многу прашав. многу значаен момент. Не е избор на планинарот, некој ако се заинати може и да не го прави. Не, ти ама можеш, ти нема слободно неправење. можеш да ти можеш да кажеш јас сум атеист или јас сум верник на друга припадност, јас не сакам да ја посетам пуџата, но тоа тие пред се го прават за себе, за за своето население, за локалното население. А ние сме поканети како гости ако сакаме, но ти ако не сакаш, не мораш да му даваш да ти допира, да ти благословува, не мораш да бидеш таму воопшто. Ама е прекрасно. Ама ми звучи како неизбежно. Голема штета е да не го направи тоа. Некако ќе смени целата атмосфера и во групата, во екипата, се во уште, луѓето. значи Сагармата, Монтеверест Уште или Шерпа се од водичот да знае, види го овој се зинатил, не отишел на пуџа. Да, значи на нивниот јазик Сагармата која што значала нели како што си го нарекуваат планината, па била света долго време и не ја искачувале нели од тие причини, но и ден денеска гледаат со огромна почит на сето тоа. И спомна мантра, исто пак момент од книгата кај што го спомнаш и тоа, дека доста често има ситуации кај што тоа е, седиш сам, шатор, што и да е, и мантраш нешто. Па сега те прашам за медитации. По-конкретно, например, колку ти е тоа дел од животот, како пракса да медитираш, не само на планини, не само во екстремни ситуации, туку и вака дома. Таму само ти доаѓа, овде е проблемот да измедитираш. Да, значи дали практикуваш медитација и колку и дали користиш некои конкретни медитации, техники, кажам, зашто користиш, значи, ако дома, користиш? Уште од мали, мајка ми одела на јога уште од времето, она како лекар пишувала трудови како јогата може да биде добра за здравјето и така натаму, така да уште од мали ние сме оделе по јоги со неа на разни нели некои. Тоа обично оди во тандем со ама никогаш ја не се заангажирав нешто посериозно тоа да го правам, затоа што стално ми беше тоа нешто кај што можам да заспиам и тоа не ми беше. Јогата? Да, не ми беше доволно динамично, па особено кога ќе не става тоа некаква поза за медитација. Аха. Не го наоѓав како нешто за мене. Се додека, па не знам, еден период се навлеков на медитациите со шричин мој. И таму пеевме мантри. И се сеќавам дека кога ја качував можеби најтешката планина, ама што сум ја искачила досега, ама Даблам, тогаш си мантрав многу. Си ги пеев тие мантри што си ги правевме на вежбање. Од шричин мој? Да. Тие мантри си ги пеев некој време. Сега ја не одев многу долго на тие, затоа што никогаш не сум тука. Мислам, секогаш се тоа вежбање во сала и кога ќе бев тука ќе отидев, ама па и често долго време не бев ни во држава. На тие не е ама дека ги мора запамтив, таму. да, ама ги запамтив и долго време си ги користив, си ги пеев, па дури и уште може ги знам. После тоа па баталив тоа све. Се до еден момент која запознав мојата нова така долго време учителка, би се ја нарекла Теа, и Art of Living. И Art of Living познато ми е тоа. Повторно дишењето, значи тоа дишење мислам дека мене на многу наврати ме извлекло во планините да се чувствувам најнормално. Значи ја на 8000 метри живеам нормален живот. Луѓева не го Значи доаѓа момент, ситуација во која што осеќаш потреба да користиш техники на дишење за да совладаш нешто? Не дека мораш. Мислам не дека мораш, еве сега некогаш кога ќе влезам да пливам, си го бројам дишењето. Едноставно да му посветиш внимание на здивот, како влегува, како излегува. Повторно за таа свесност што се тоа е форма на медитација. Затоа што ние не водиме сметка, ние не водиме сметка како дишеме, кога дишеме.
Нели на се друго To имаме be in touch with yourself. на се друго имаме време да посветиме внимание, освен на тие некои битни работи за себе си. Стално мислиме, имам побитна работа. Што е побитно од здивот? Што може да биде побитно за ти да живееш, требаш да дишеш. Зашто? Да немаш поголема контрола или свесност, Свесност, многу ми се свиѓа што водност кажуваш свесност. на твојот здив, како Дури- влегува, како излегува. Као контрола е наредниот чекор, не Да. го контролирај, Да. биди само свесен Биди само- каде. да. И тоа они би го веќе кажале прави тоа. големи разлики. И тогаш почнав да виждам повеќе и мислам дека дури со пандемијава имав пробано различни техники, јога, например, аштанга, тие по power јога, тие повеќе ми одговараат, знаеш. Медитативниот чин не толку, зашто стално кога ќе легнам ја у медитација, тогаш баш сите мисли ми доаѓаат у глава, Ако? но тој момент на медитација јас го постигнувам додека сликам или додека качувам. Значи тоа се единствените две Тогаш работи. си во флоу. Кога влегувам јас да карпа и качувам, тоа е можеби еден од ретките моменти кога не мислам на ништо друго. Да. И си викам добро, ова викам не морам јас сега да лежам и да медитирам, ќе си го правам на друг начин. Ама со почетокот на пандемијата исто така си најдов некои интересни учителки за јога, зависно од тоа што ми треба. Почнав да си обрнувам внимание на работи за кои што никогаш претходно нема време и тогаш сватив дека телово е нешто што треба да се работи со него. Значи, Ако си- го си оставиш, биде ако корист, не заседеш, само така за особено џабе. човек како мене кој што толку спортувал во животот, а еднаш ниту се истегнува, ниту па сум одела на масажи. И сега си научив дека Закрутуваат. тоа е една од тие главни инвестиции што човек треба да си ги посвети себе си, да си ги заслужил. Океј, И баш сега си ме правам, баш си ме најдов- радува. Сега конечно, значи после долго време си имам супер тим околу мене, си имам прекрасно место кај што одам на акупунктури, на масажи, на јумејха Nice. техники, тоа ми е кинезик Александар. Он ми е така за ремонт А и на одговорен. Јумеихо идеш? И па да, во кинезика прават и тоа јумејхо, е. значи таму ми се одговорни за ремонтот, за дишење Ремонтот? за дишење во си имам исто екипа која што пак си вежбам од време на време, некогаш сама, некогаш да, зависи во група. АТГ-то што го открив исто така ми е многу мило. И мислам дека вака сум, гешталт си најдов прекрасна жена, значи основачката на Гешталт институтот во Македонија Ема. Тоа е уште една мислам, тоа е нешто што исто така секој човек треба да си го прави од време на време. Јас оваа година го открив дека е многу добро да се зборува со психолог од време на време, особено гешталт техниката е нешто што го поддржувам и конечно мислам дека сум обколена со добар тим, за да можам да функционирам така како што функционирам, треба човек да има добар тим околу себе и сега го имам. Супер, баш ми е мило што Има уште сигурно што не ги набројав, ама овие ми се онака баш сега што први ми падна на памет и што едва чекам онака да закажам да отидам да ги видам. не многу е убаво кога ќе си најдеш зашто ти помага, кога ќе го најдеш заштото, дека не е само Па и не мора ништо да прави- ти помогне, него едноставно помага, како едноставно не. и како има што ми кажува, вика, ти вика супер си правиш се, ама јас вика само ќе ти помогнам, вика таму кај што седиш да си се наместиш убаво. Така. Само вика да си се наместиш Да си таму комотно. кај што си седиш. Да. И да речеме едната работа кај што она може би ми помогна, као ми вика дај ми 3 приоритети, а ја не можам помалку од 10 да дадам. не, 3. Добро. Замисли добро. еден да ти каже. Упс, ама сепак, да, мислам дека тоа што го зборев со неа пред неколку месеци прв пат. Значи, минатата година, сега надвор од твоите прашања, минатата година бев некој време поминав во камповите на избеглици во Грција. И таму на дечињата им правев и одржував часови по уметност, по ликовна уметност и заедно со една светска позната качувачка, Нина Капрес, значи помагав на еден проект каде што им го доближивме качувањето карпи на дечињата од избегличките кампови. Да.
И сето тоа, јас сум многу емотивен човек, полна сум со емпатија, со солидарност и сите тие приказни кои што ги видов таму, мислев дека е битно да излезат, да не ги задржам во себе. И затоа решив повраќањето од Грција минатата година, освен оние редовни работи што ги правам кога се враќам од пат после 3 месеци, фризер, забар, не знам што, да си го воведам уште гешталтот. И не погрешив. Ти помогната и... Да, и она ми рече, значи многу е добро што доаѓаш сега, затоа што сето тоа што го носиш се во себе мора некаде да излезе, да се Да исчисти. се isprocesira некако. Да. Значи, многу е убаво бидејќи гешталтот не е техника за болни луѓе, туку е техника што се користи, метода што се користи за... Како медитација, за медитација не е за болен човек. Па, добро, не, Ништо ама тоа. едноставно разговор каде што сам си доаѓаш до одговорите кои што се Да. некогаш не твоите омилени, него треба да го направиш изборот. Да. Да. Не, те сваѓам што сакаш да кажеш. Тие ствари се уште некако кај нас се дали табу или иде на психолог, кој знаеш што, Да, тоа е да. многу нормална ствар. Значи, Не, тоа е као да си бил на шопинг, не знам. посебно за личности со изразена емпатија. Може би е тешко да се долови за други. Јас исто сметам за себе дека сум многу емпатичен од аспект на ги осеќам енергиите на другите. Да. И исто ја имаше период во животот која морав да посветам внимание, чекај како да го хендлам ова, како да правам разлика што е моја емоција, што Да. е твоја енергија, таа енергија чија е, како и нема, негде мора, сами ништо не правиме. Highly recommended. Мора Значи, се- од моја страна јас само препорачувам човек да се грижи за себе. Нема имам друга работа или имам поважна работа. Најважно е, значи прво како кога влагаме во авион, како ти викаат, маските за За кислород се себе. тука, прво кај себе, Да. после тоа кај Дури и кај мајки со деца. мајките со деца, Да. затоа што ти ако него му ја нагодиш или не му ја нагодиш кој што треба, кој ќе ти ја Да, нагоди да, да. твојата, мислам, едноставно некои работи има правила Врати цело време сме околу таа себе спознавање. значи, социјални суштества сме, имаме многу комуникација со луѓе, многу е размена на енергија, многу е битно да се Да се зачува да се научи како тоа да не знам, да своето се сопственото. искористи убаво. Да. Мала, Ај уште некој доста е 3,5. добро, имам една ќе оповрземе со соочување со страв, со смрт и ќе искористам моментот што за многу луѓе звучи многу сурово, а мене ми е познато од филмови, од приказни, а го има и како момент во книгата, кога си се качуваш по Еверест и си прескокнуваш мртви тела. Да. Кажи ми, како во тој момент, каков ти е ставот во моментот кога го гледаш тоа, а каков ти е сега ставот навраќајки се во минатото и предпоставувам дека е неизбежно кога размислуваш или кога си соочена со тоа, дали во моментот, дали од после, секако те води кон тој, чекај, јас тука играм многу блиско до смртта. И Да. како се справуваш ти со тоа, како и каква улога игра за сето секој тоа? спорт, за се што се прави, имаме некои пропишани правила на игра. Се додека се почитуваат, може да ги намалиме, да речеме, ризиците во однос на она што зависи од нас, како човечки фактор. Кога одиме на високи планини, нормално дека има и многу ризици кои што не зависат од нас. Лошо време, лавина, ветришта Јасно. и така натам. Но затоа пак, значи, има огромни служби и многу илјадници долари се даваат на метеоролози, на од цел свет кои што даваат прогнозата и се знае, ако времето не е добро, нема одење. Како и да е, секогаш постои простор за некои непланирани ризици или непредвидени ризици. Сега, значи, тој страф од
од смрт е многу природна и примитивна емоција, кај секого присутена. Кај мене па би рекла и можеби не толку изразен. Јас повеќе веројатно си го оттргам својот страф ако се грижам за другите. Јас повеќе се плашам за другите, некојаш него што се плашам за мене. Мислиш Сакам да дека се е не грижам. изразен или е тука само на многу убав здрав начин го соочуваш, да, го јас сум свесна контролираш? за тоа, но и свесна сум да кажам дека во моментот не постои простор за тој страв. Аха. Сега, да речеме конкретно за ситуацијата за Еверест, значи ние одевме многу порано од другите групи. Кога ќе стигнеме до јужното седло, што е на 8000 метри, до врвот остануваат уште 900 метри. Вистински. Да, вистински, уште Ама, 900 метри. Може Саати одење, неколку мада ние километри. бевме брзи, да. Сега тие 900 метри се 99% од експедицијава. Дали ќе се качиш или нема да се качиш? Ти си одел 50 дена и што ќе кажам, после стигнав до јужно седло. Шо ако? Значи си се качил или не си се качил на врвот? Да. И затоа е многу ретко се случува точно таму да се откаже некој. Нас ни се случи на јужно седло некој да се откаже, ретко се случува. Значи стварно си има мака човекот. Кога ќе стигнеш до јужно седло, веројатно дека ќе одиш и нагоре. Обично кризите ги оставаме подоле. Со кризите се соочуваме во подолните делови од планината, како што и јас си А и направив. теренот е полесен на тие Полесен е, 9 значи горе последни. секој метро нагоре веќе е друга планета. Јас. Поризично, пострмно, позамрзнато, постудено. И ако групиве тргнуваат помеѓу 10 и 12 на полноќ, за да стигнат околу 6, например, на врвот, или зависи, Сабајле. некои групи одат и по 10 сати. Ние, за да ги избегнеме сите тие групи, тргнавме во 8. 8 вечерта. Значи, вечера, време Да, за да, вечера, да. ние тргнуваме кон По врвот. темници. По темници. Има предности и недостатоци, секако. Темно е, мене ми откажи челната ламба, ама тоа не ми правеше никаква разлика. Тоа јас секогаш гледам да се ориентирам по месечината, да ги користам природните светлини, да ги научам очите и без светло. Така да тоа се ми беше окей. И сега, во моментот кога ние стигнавме, ние знаевме дека таму има тело, пошто тоа тело беше таму свежо, тоа беше тело на еден бангладешанец кој што имаше знаевте? Па знаевме дека почина и дека се чека службите да се видат што ќе се прави. Обично. Тоа сега било. Да, тоа беше свежо и ние знаевме дека он е таму некаде, но во ноќта јас во моментот не ни приметив дека ние преминуваме преку тело, него мислев дека тоа е некоја торба, тука е некој ранец што некој го ставил за да си олесни за да оди горе по. Тогаш И не не го си знаел. приметив. Не го приметив Јас. во моментот, може затоа што си мислев на нешто друго, затоа што не знаев точно на која позиција ќе биде, не очекував. Фокусот ти бил на друго, Но да. истото тоа ми се случи и на Амадаблам, кога буквално на 300 метри пред врвот исто имаше тело, исто на еден човек кој што го познававме, кој почина дента пред да одиме ние. И тогаш многу ми се допадна реакцијата, значи ние бевме четворица на јажето, или петорица бевме на јажето кој што одевме заедно, и едниот меѓу нас, Ирец, кој имаше така малку повеќе медицински познавања, се откачи од јажето, отиде до човекот за да провери сигурни знаци на смрт. Ние дека е сигурно. дека сигурни знаци на смрт, да. И тогаш мислам дека дури и појако ми делуваше искуството што го гледам човекот и дека поминувам покрај него. И како, А ти си во последните метри пред искачување на врвот и навистина многу ти треба тука мотивација, ова воопшто не те мотивира. Си голташ кнедли и одиш нагоре. Убаво е кога ќе има добра енергија за да се мотивирате еден со друг, тоа е убаво, но кога ја нема затоа што секој си го гледа својот чекор, својот пейс, темпото за кон врвот, тогаш е добро човек сам себе да си каже по некој позитивен збор од она self-talk. Пак не знам како би го превеле, ама кога сам себе си се тишеш, си кажуваш некои убави зборови, и кога ќе го пренасочиш вниманието кон нешто друго, за да тоа не ти остане како трајна емоција. Значи, тебе не ти влијаеше тој момент да ти го зголеми стравот, туку повеќе како една негативна енергија што мораше малце со како емпатија, повторно. Да. Јас не размислам во моментот, чекај, може и мене истото да ми се деси. Да, не беше тој моментот. Не беше тој момент, но еве во една друга ситуација,
Например, кога се искачував пред некоја година, баш тоа беше и посвежо, на врвот Чимборацо во Еквадор, и тоа е меѓу другото и највисоката точка до сонцето, најблиската точка до така е. сонцето и Да. највисокиот Екваторот. активен вулкан, мислам дека на светот. А мерено од центарот на земјата, тоа да ти е највисока планина на светот. И јас морав да бидам таму горе, да се најдам сама повторно. И не знам од која причина посакав тоа да го направам на залез, што е против сите правила за движење по глечер, како и да е. Тргнав јас, одам, се испоплашив, пошто ќе пропаѓав во глечери Леле. и се искачив, се вратив и најдов едно место кај што ќе можев да, значи јас не требаше да се искачам во еден ден, требаше да преноќам па да се искачам со бајлето, ама таа желба, не знам, нозеве сами ода нагоре, буквално, значи јас знам дека не треба да продолжам, треба да пренаќам и да одам со бајлето. Гледам сино небо, гледам добро време, го гледам вака врвот пред мене, сонцето тука, све и нозеве сами нагоре и ајде отидов. Од влезот на националниот парк до врвот на планина од 4000 и нешто метри до планинава 6350 во еден ден сама. И на враќање, пошто носев за бивак само вреќа и друго се што има ранец, го користев како подлога, си направив бивак на едно пристојно место на околу 5500 метри. Морав од камења да изградам вака зидче за да ме заштитува од ветриштата. За да ме заштити од ветровите, вака како зидче си градиш. Па и височко треба да е. Изградив едно 70 сантими, ама вака кога го погледнав од една перспектива, ко гроб да сум си изградила. И сега треба внатре да легнам и да спијам. А не носам подлошки, значи само вреќа за спиење, ранецот го искористив како подложка, се друго што имав од облека, доволно ги искористив за да го распределам, вреќата си ја ставив, прекрасно. Ама ме утепа, значи некои стравови. Леле. Многу ме беше страв. И кога ти спомнав преска на плажата, тоа беше моментот, вака си седиме нели со стравов, вака си правиме муабет. Кој си ти? Јас сум стравот. Добро, што сакаш од мене, па да те исплашам. Од што треба да се плашам? И си ги анализираш нели своите сопствени стравови од кои нормално би се плашал. Значи јас искрено не сакам лоши луѓе. Јас се плашам од лоши луѓе, значи од криминалци, од бандити, од вандали, од такви. И гледам наоколу, значи нема никој. Нема луѓе. Можеш слободно да го шкртнеме од списокот. Втора работа си викам нешто, некој диво животно да ми изеде, некоја мечка, некоја, не знам сега до толку ако ми е судбината, па да ме изеде некој диво животно. Не бре, брате, значи пиле не поминува овдека. Освен таму доле имаше такви како ламички, некои убави, винјуки, како ги вика. Друго животно нема на планина. Океј. Ајде да видам некој порационален страв, значи лавина. Дали сум добро поставена, ако падне лавина, дали ќе бидам добро позиционирана и дали ќе ме избегне. Гледам дека сум добро позиционирана, гледам дека дури и да падне, значи нема мене да ме повреди и во тој момент, значи јас кога ги елиминирам сите потенцијални извори на страв, јас во тоа целото да трае 3 минути, јас од најуплашениот човек на планетава станувам најсрекниот човек на планетава. И тоа е нешто што не знам како да ви го опишам, прекрасно чувство. Прекрасно чувство, наеднаш почнав да трипам. Томе, значи јас гледам пастелни бои, ја гледам сансетот, сега го гледам наеднаш. Си викам, вау, јас колку сум срекна што сум тука. Јас му благодарам на универзумот што сум тука, во моментов на ова планина, а тука без заоѓа сонцето, па сенки, па не знам, па портокалови тонови, као од слика на монета сум излегла. Колку интензивно само го имаш направено тоа, за да те донесе у тој... Да, значи мора да се ослободиш од нешто, за да ти се отворат некои други сетила и тогаш, значи тогаш газиш. Значи, ама колку ми се свиѓа техниката, направи муабет со стравот. Да, вака подкаст си направивме. Браво. Подкаст со стравот, јак наслов ќе биде. И да ја затвориме, нели рековме со пораки се затвара. Само знаеш како? Нешто порака би дала
кон младите. Мисламе повеќе јасно кои се пораките. Добро. Плюс ги изнакажа. Дали имаш порака за можеби постарите? Па да, а ние кај се вбројуваме, у помладите или по старите? Ајде речеме, дали имаш пораки За сите. за постарите од нас? За речеме, постарите особено, Постарата генерација од нас. особено за нив имам порака. Ути, си мислат дека животот поминал и готово, сега чекаме да умреме. Ама јас на Карпиве кога одам, и кога ќе видам некој баба и дедо од по 75 години, со кацигите накривени, со белите коси излезени, и се расправаат дали на левава или на деснава да одат патека, која била полесна, која била потешка. Си викам, денешно време стварно постојат многу методи и сега повеќе се заинтересирав, гледам за тоа, читам за тоа, учам за тоа. Кога ќе се задржи таа пластичност на мозокот, тогаш годините, тогаш има едно нешто што се нарекува паметно старење. Паметно старење и убаво старење. Ако не го изгубиме усетот кон телото, комуникацијата кон своите, како беше според Ајурведа, имаме 3 дома, нели, телото, духот и душата и умот. И можеби и околината околу нас да беше сега. Не се сеќам. Ама ако не ја изгубиме таа врска, таа комуникација и ако работиме на пластичноста на мозокот, ако знаеме каде целиме, тогаш значи ние до 80 до 90 години можеме да живееме. До секогаш можеме да се живееме нормален живот. Не мора староста да биде. Се нормално, дедо ми па многу паметен човек беше, дедо Перо. Ми викаше староста е грда. Не викаше дека е тешка, не викаше ништо друго, само дека е грда. Затоа што му ослабна видот, не можеше да гледа, па он многу сака да чита, он е научник, пишува. И така натаму, значи секогаш ќе имаш ти нови предизвици, но животот на вистина може да биде едно патување до самиот крај, ако малце повеќе се посветиме на себе. Алкохолот му е непријател број 1, за жал, на мозочето наше, и покрај тоа што французиве као промовираат нели по една чаша винце во денот, за мозокот не е тоа, може за крвта да е добро, ама за мозокот не е. Значи треба да се припази на страстите, на лошите навики. Другата работа што би сакала да ја кажам е дека навиките не се за навик, може да ги промениме ако сакаме. Ако мислиме или ако викаме сега ја допрва ќе се менувам, можеш ако сакаш. Да. И уште една само приказка за крај ќе кажам, имав чест и задоволство во 2014 година да бидам поканета од страна на македонската диаспора во Торонто да одржам неколку презентации. Меѓу другото се запознав таму со мајорката, со градоначалничката на Мисисага. Мисисага, тоа некој каунти таму? Тоа е држава таму, да, Торонто, Мисисага одма. И да, као каунти, ама малце поголемо од каунти му доаѓа. Како им се таму? Добро, не е битно. Значи, Хейзел Макелион ја запознав кога имаше своји 94 години, 40 година на позиција. Мејор е уште активен мејор. На 94 години, 40 години не ја менуваат, од ја сакаат. Женава е мултитаск, значи не само што е политичар и мајка на 3 деца, но и авантуриста, професионален спортист, риби толкави, спортски риболов, голф, бизнисвумен и што ти не. И која запознав на своји 94 години, сега скоро 101 наполни, или 102 веќе наполни, тогаш ми вика, you know what, Елина, демек, размислувам да се пензионирам. Ја викам, зашто, викам, очигледно дека добро ви оди. Не, вика, сакам малку да сменам кариера. Значи, жената на 94 години на шоферот го отпушти, зашто ја паркирал на местото за тие со посебни потреби. Да, како се вика, нели? Даде тие посебните? Да. Disabilities. За disabilities, не, вика, јас сама ке си возам, do I look disabled to you? Му рекла и на 94 години она решава да смени кариера. И го направи тоа. Значи, она веќе не е мајорка,
градоначалничка сега работи во некој друг, значи повторно ги советува во некое советодавно тело и така натаму, но зашто да не на 94 години менјам кариера? Why not? Па подобра порака не можеше да ми кажеш. И уште еднаш бесконечно благодарам за целиот денешен ден и искуствата и енергиите ќе ми останат за цел живот. Тоа Фала сакам ти. да ти кажам и на почеток. Во нашето современо живење, иако сме често во контакт со луѓе, сепак ретко луѓето имаат вакви прилики. Интензивни, неколку часа, фокусирани на размена, на енергии, на информации, на искуства. И јас сум многу среќен. Дали преку подкастов, дали преку мојата љубопитност, што ја имам оваа прилика. Среќен и благодарен што има луѓе ко тебе што ме примаат вака. И јас целосно искрен и сериозен, ова мене ми останува како за секогаш. Мојот живот е побогат од ваквите искуства. Така да уште еднаш Мила ми фала е, ти многу. последниот воз пред одење. Баш ми е мило што ќе да, сигурно ќе имаме прилика и понатаму да споделуваме во иднина и со задоволство ако ќе научам нешто повеќе, кога ќе се надградам во некое поле и со задоволство ќе го споделам и новите Тука искуства. сме. Ја ќе пробам да ширам и твојата порака и И енергија. пливај, потренирај малце. Треба малце да попливам поише. Супер. Ајде, поздрав.